Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Све е политика. И во судот е политика. Значи, во нашиот правен систем, најслабата алка е точно судството. Меѓутоа, во судството, зашто е слаба алката, институцијата, судија поротник? Значи, треба да видиме ние кој е профилот на тие судији поротници. Значи, ако сакаме да влеземе во суштината, дајте да разговараме малце, каков профил се тие судији поротници? Еве, ние имаме некои податоци, дека 2014 година, тоа е од истражувањата, што ги прочетав пред некој ден од Васко Маглешов, во 2014 година 29 суди поротници дали оставки од... Во 2015 година даваат уште 20 суди. Вкупно 49. Значи во 2016 сеја после изборите, па ја на 3 суди. Ора, вие разберам поентата, значи како што судиите партиски политички ги именувале, така после тоа инсталирале суди и поротници исто партиски политички. Значи тие се суди и поротници кои биле тогаш не партиски. Ама после тоа... Од кои причини 2014-2015 година попадот на режимот, кога ќе почнаа бомбите, кога се знае дека ќе имаме големи судски процеси, ние гледаме дека 50 судски поротици се повлечени, а на нивно место доваѓа други партиски војници, да, поротици. Да. Тоа го докажа, значи, тоа го докажа и Маглешов во неговите истражувања. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.